Изградба на нова општинска зграда и адаптација на Домот на рударите во апартмани наменети за социјални категории. Најави денеска на пресконференција кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и актуелен градоначалник на Македонска Каменица Дарко Митевски. Еден многу значаен проект кој што ќе биде реализиран во еден од првите е подготовка на документација и изградба на нова административна зграда согласно потребите на општина Македонска Каменица. По изградбата на оваа административна зграда веднаш ќе започнеме со целосна реконструкција на стариот дом на рударите, објект кој што е во сопственост на општина Македонска Каменица и кој што ќе биде наменет за повеќе целни групи на граѓани на општина Македонска Каменица. На првите два ката ќе бидат направени 30 апартмани кои што ќе ги користат пензионерите од општина Македонска Каменица, додека другите останати катови ќе бидат пренаменети во апартмани и живеалишта за разни категории на граѓани од општина Македонска Каменица, односно за лица кои што се со ниски примања, самохрани мајки, лица кои што живеат во тешки економски услови и млади брачни парови кои што го немаат решено стамбеното прашање. Тој потенцираше дека сѐ што е ветено во претходната програма во Каменица е реализирано. Денес имаме современ градски пазар, имаме уреден градски плоштад, имаме нов дом на култура, куќа на спорт, дневен центар за деца со посебни потреби и многу други инфраструктурни проекти. Митевски ги повика граѓаните да изберат работа и само работа за подобра иднина на Македонска Каменица.